Локалната самоуправа на Кочани е упорна во намерата на просторот кај градскиот базен да никне забавен и аквапарк. Таквата идеја првпат беше најавена уште пред околу 7 години, кога во Македонија никој не споменуваше изградба на сличен објект. Проектот тогаш доживеа и официјална презентација, а се споменуваше при скоро сите посети на странски инвеститори и амбасадори. Просторот каде е планиран паркот и понатаму стои празен, обраснат е во трева, без очигледна најава дека наскоро се планира нешто да се гради. Сепак, од општината велат дека не се откажуваат од идејата, затоа што имало интерес кај потенцијалните инвеститори, кои се распрашувале за можноста да вложат во изградба на објектот. Според градоначалникот Димитровски, кој на последната седница на Советот беше прашан што се планира со просторот, деталниот урбанистички план ќе се задржал, односно немало да има пренамена на земјиштето. Според деталниот урбанистички план кој што го имаме, таму е надолу предвидено да имаме аквапарк, да имаме спортски терени, да имаме хотели и така натаму. И имаме постојано разговори, дури и денеска имаме едни потенцијални инвеститори кои што сакаат да го искористат тоа и кои и топлата вода и постојните објекти кои што ги имаме, како стадионот, базенот, тениските терени, кошаркарскиот терен таму, мини голфот и се тоа, тоа се во еден комплекс, тоа е предвидено, значи, да биде како еден спортско-рекреативен центар. Во планските документи на општината стои дека аквапаркот во Кочани е планиран на површина од околу 14 хектари, а според почетните предвидувања за негово целосно комплетирање потребни се над 4 милиони евра. Сепак, засега сѐ останува само на хартија, а во меѓувреме другите градови веќе изградија слични објекти, со што Кочани ја пропушти шансата да добие прв аквапарк во државата.